За 35 евра сега граѓаните на Република Македонија ќе можат да патуваат на 6 нови дестинации и ова воведување на овие нови дестинации значи и повеќе за ефтини пари, повеќе шетање за нашите граѓани, како што тие велат сега дури и далечните дестинации и светски и европските метрополи им станале достапни. Предлагам да ја погледнеме анкетата. Летам често. Чисто за викенд може да ми се случи. На три дена одам во среда, се враќам во недела. Така, задоволна ли се од услугите? Апсолутно. Сама резервирам, немам дополнителни трошоци. Супер. Убава работа, намалувањето и сигурно дека ќе придонесе за поголемо патување, односно и побрзо и поголем број патници да патуваат со авион. Мислам дека тоа би било значајно за зголемување на користењето на авиолиниите. На Италија, Франција или кај да е негде така, кај што има значи, туристички места да се посетат и така. Како ќе тече реализацијата на овој проект на субвенционирањето во наредните години, разговараме со владиниот портпарол Александар Ѓоргиев. Добро вечер. Кажете ми, имаме нови три години, нови дестинации. Така е, Барселона, Осло, Нинберг, Хамбург и познатиот саемски град Фридришхафен, кој што се наоѓа на тромеѓето на границата помеѓу Германија, Австрија и Швајцарија, се новите дестинации на кои што граѓаните по многу поволни, по ефтини цени ќе може да летаат од скопскиот аеродром, додека за првпат се воведува една ефтина авиолинија која што ќе биде од Апостол Свети Апостол Павле од Охрид кон Базел. Тоа е добра вест за македонските граѓани, овие летови ќе може да почнат да ги ползуваат веќе од почетокот на јуни месец, иако како што кажавте, картите ќе бидат пуштени во продажба уште од месец февруари. Значајно е оние граѓани кои што може да го испланираат своето време, кои што имаат идеја, кои што имаат желба, потреба да патуваат до една од овие дестинации, што порано да ги визицираат овие карти, да ги резервираат, затоа што со пораното резервирање на овие карти се разбира доколку може да се испланира времето, тие се поевтини и може дури цената да се симне на 20 на евра, што на вистина представува една поволна цена по која што може да се патува до поголем број на светски, односно во овој случај европски дестинации. И во минатите три години имавме субвенционирање на ефтини авиолинии. Како се покажа ова врз развој на туризмот и бројот на патници? Па резултатите кои што ги имаме, фактите покажуваат дека на вистина се позитивни резултатите. 14 ефтини авиолинии, ефтини авиодестинации постоја во овој период од 2012 година до 2015, сега се овие 6 нови. Бројките покажуваат значителен пораст на бројот на луѓе кои што патуваат со овие авиони како резултат на овие повластени цени кои што ги воведовме, за кои што субвенционираме добал дел од трошоците на самите авиокомпании. 2013 година во однос на 2012 година со овие ефтино авиолетови се превезени за 236% повеќе луѓе отколку што во 2012 година. За првите три квартали од 2014 година во однос на првите три квартали од 2013 година бројот на патници кои што ги користеле овие ефтини авиолетови е зголемен за 55%. Уделот во вкупниот превоз од аеродромот Александар Македонски од Скопскиот аеродром во 2013 година бил 35%, во 2014 година во првите квартали е некаде околу 45%, или во вкупни бројки некаде околу 460.000 луѓе патувале со овие ефтини авиолетови, што значи доколку се земе во предвид дека податоците се само за првите три квартали, за веројатно е да се очекува дека за целата година веќе ќе биде надминат и бројот од половина милион патници кои што ги искористили овие летови, што представува половина од вкупниот број на лица кои што патувале со авиони од македонските аеродроми. Така, сега како овие патувања, овој број влијае врз туризмот? Имаме ли, па не само врз туризмот, и воопшто врз македонската економија? Имаме две значени поенти со реализација на овие ефтини авиолетови, затоа ги субвенционираме. Првата ја загатнавте во рамките на вашиот вовет, а тоа е возможување на поголема мобилност за граѓаните на Република Македонија, да може по ефтини цени да патуваат до европски дестинации во функција на развој на својот бизнис, во функција на реализација на потреби од областа на образованието, од областа на здравството, се разбира и од областа на туризмот.
Она што е вториот сегмент е преку овие ефтини авиолетови доаѓаат и значителен број на странски туристи во Република Македонија и на тој начин остава девизни средства не само во туризмот, туку и во добар дел на 10-20 индустријски гранки, стопански гранки, кои што се во тесна корелација со туризмот. Затоа помагаат и во растот на бројот на туристи кој што континуирано се случува. Денешниот последен податок е дека во првите 11 месеци од 2014 година имаме пораст на вкупниот број на туристи за 5,3%, при што бројот на странските туристи е зголемен за 6,8 пати. И тоа е еден континуиран тренд кој што се случува во изминативе 5 години, а знаеме дека поголем број на странски туристи значат и поголем импакт во македонската економија, оставање на девизи во македонската економија и пораст на денот на туризам. Имаме една цел во согласно стратегијата за туризам, бројот на вработени во туризмот да достигне бројка од негде 40.000, минатата година беа 30.000, за оваа година се проценува дека околу 32.000 луѓе веќе работат во областа на туризмот. Кога сме кај туризмот, покрај ефтините субвенционираните летови имаме и субвенционирање на носење на секој странски турист. Продолжува ли понатака оваа мерка? Продолжува и се надополнува оваа мерка од оваа година, од 2015 година, овие субвенции кои што ги даваме на туристичките оператори за носење на странски туристи во Република Македонија важат за нови 6 земји. Тоа се Соединетите Американски Држави, Германија, Англија, Казахстан, Азербејджан и Катар. 65 евра за донесен турист, условот е да престојуваат 3 дена во Република Македонија, да имаат овдека аранжман. Дали тоа ќе биде само во Република Македонија или како дел од некои пошироки туристички тури во Балканскиот регион, значи една поврзаност, но во секој случај ова субвенција која што даваме ги прави нашите цени и аранжманите за нашите туристички комплекси поконкурентни, затоа што се субвенционира дел од трошокот кој што потенцијалните туристи го прават за да дојдат во Република Македонија и ова е добра можност, ова информација е добра вест за македонските туристички оператори да стапат во контакт со нивните контрапартнери од овие земји, од овие 6 земји, да воспостават комуникација и да може веќе да реализираат, да договорат аранжмани на туристи од овие земји кои што ќе престојуваат во Република Македонија. И тоа ќе биде добро и за нивниот бизнес, за ширење на дејноста, а се разбира добро и за туризмот во Република Македонија и за општиот раст на самата македонска економија.